Samo kratko info, дека Новак Джоковиќ води со 1-0 во сетови, 2-1 за Вавринка во четвртиот гейм од вториот сет на сервис на Новак Джоковиќ, резултатот е 40-20. Наш гостин во недела попладне, капитенот на македонската фудбалска репрезентација Томе Пачовски. Томе, благодарам што си тука во недела попладне. Добар ден и благодарам на поканата. Синоќа целиот репрезентативен тим кој се подготвува за надпреварот со Словачка на 14-ти го гледаше финалето од Лигата на шампионите меѓу Јувентус и Барселона. 3-1 победа на Барселона. За кого беа симпатиите? Па добро, играчите кои што играат во Италија, например, како Стефан Ристовски, нормално играа за Јувентус. Столе кој што е во Шпанија играше за Барселона, ние неутралните. Повеќето бевме за добар фудбал. Јас лично бев за голманите да имаат добар надпревар. Се на се, мислам дека подобриот на крај заслужено победи, имаја повеќе шанси, повеќе контрола и се на се беше одличен надпревар. Еден од најдобрите голмани во историјата на фудбалот, Джанлуиџи Буфон, веројатно ќе се прости од фудбалот без да го освои трофеот во Лигата на шампионите. Да, добро, нормално, таков е фудбалот, таков е спортот. Има и тажни, има и среќни моменти. Еве, Буфон, кој што е класа, меѓутоа имаше и класа играчи кои што не го освоиле, како Ибрахимович и ред други играчи. Тоа е фудбал, тој освои многу трофеи со Јувентус во Италија, исто така со Италија и нормално тој заминува како еден голем, како великан во фудбалот и оваа титула сигурно дека нема да го намали неговото име. Учите ли вие голманите од тие класа, екстра класа голмани како што е Буфон на пример? Да, секако. Крадете ли некои финти условно? Па секако, јас на тие големи надпревари и како дете еве и сега и денес учам многу работи. И тоа не е странно да се каже дека се учи од најдобрите. Мислам дека има што да се научи од нив, пред се понашањето и нивното однесување на теренот и надвор од нив. Тие се навистина големи личности, големи фудбалски имиња, не само во нивните земји, секако и во Европа и во светот. И се понашаат и бранат стварно одлично и мислам дека и многу учиме и многу крадиме. Никогаш не сум те прашал кој е твојот и дали имаш идол? Да, имам. Моментално ми е Икер Касилјас и нормално Џиџи Буфон. Томе Пачовски, рековме дека на 14-ти македонската репрезентација ја очекува тежок дуел против неприкосновениот тим на Словачка во квалификациите во Лигата на шампионите. Како е прво со новиот селектор Љубинко Друловиќ? Љубинко Друловиќ имам навистина големо и позитивно мислење за него. Среќен сум што дојде таков селектор кој што ќе ни внесе ново новитети во репрезентацијата. Се гледа дека е голем професионалец, големо име. И се надевам дека ќе има многу позитивни моменти за Македонија. Пред се нема така лесно да ги губиме натпреварите како што до сега што ги губевме. Не очекува тежок натпревар сега со Словачка. Тие имаја 5 надпревари, 5 победи. Посебно... Учувајќи и победата против Шпанија. На домашен терен да, од 1-0. Победија, мислам, во гости со Украина. Имат стварно и направија одлична репрезентација. Ние до сега овие неколку дена кога што сме заедно ги анализиравме. Навистина се моментално многу квалитетни, многу добри и секако ние одиме таму да изненадиме, па ќе видиме. Има ли нов дух во нашиот национален тим? Се чувствува ли таа дополнителна енергија со Друловиќ во тимот? Да, се чувствува. Навистина јас можам само пофални зборови да кажам за Друловиќ. Ќе видиме. Има ли разлика во тренинзите меѓу тој на Друловиќ и на поранишниот селектор? Па добро, тие тренинзите се различен стил на работа, меѓутоа селектор Друловиќ донесе новитети и се гледа дека ќе, мислам, по моје лично искуство кое што ги имам досегашната кариера во репрезентација ќе биде, се надевам, многу подобро. Сега, меѓутоа, показател е теренот, па ќе видиме во недела. Има новина и во тренерите кај голманите. Прославениот голмански ас Окан Николов е сега тренер на голманите во репрезентацијата. Ти треба да бидеш на некој начин водилка за помладите. Столе Димитриовски од Гранада и Гачевски од Брегалница кој го сруши твојот рекорд 912 минути без да ја вади топката од мрежа. Да, ми е драго за Гачевски дека го сруши рекордот. Навистина е скромно момче, многу работи, многу тренира. Се надевам дека ќе направи успешна кариера, ќе направи трансфер надвор и нормално еден ден ќе забрани за репрезентација. Вардар, твојот тим го очекува настап во Лигата на шампионите и освоивте титулата во домашниот шампионат. Многу големи имиња се можни противници на Вардар во второто коло од квалификациите за Лигата на шампионите. Видеотон на Мирко Ивановски, нашиот репрезентативец, Селтик и така натаму. Има ли посебна желба кај Вардар кој противник да го добие во Лигата на шампионите? Добро, например, нема да кажеме ништо ако
кажем дека сите противници се многу подобри од моментално од Варда, затоа што се таму можни противници Динамо Загреб, Бате Борисов, Видеотом. Јас потајно се надевам дека ќе ни бидат, на пример Скендербег да ни се падни, имаме какви такви шанси, Карабах. Со не толку звучни имиња се надевам дека со добри припреми, добри подготовки дека можеме да изненадиме, да поминиме едно коло. Да го слуша овој разговор ортодоксен навивач на Вардар, ќе вели што збори еден од најдобрите играчи на Вардар. Да ни се падне Скендербег на милионски буџет, на играчи кои се репрезентативци, да се плашиме од било кој тим. Добро, јас сум реален, нема кој да се љути. Јас реално ставам кажам такво како што е, долги години уназад во Македонија ни прво коло нема поминато. Така да ние сме сега на почеток, ствараме нова екипа и не е ништо страшно ако го кажам ова, меѓутоа јас потајно се надевам и тренирам и работиме да поминем и да дај Господ да влеземе во групите, меѓутоа реалноста е едно, а очекувањата и желбите на сите нас се сосема друго. Има ли промени во играчкиот кадар во Вардар од наредната сезона? Им завршија договорите на Илчо Наумовски, на Деспотовски и на Ибричич. Да, па нормално дека има освежување во екипата. Тоа е работа пред се на спортскиот директор Гоце Седловски, кој што јас имам голема доверба во него. Знам дека ќе направи правилен потек, правилен избор. Ни најмалку не се сомневам во него. Меѓутоа ќе видиме, битно е костурот на екипата е тој кој што игравме во овој пролетен дел и имавме стварно тешки надпревари. Ова е некако нова екипа се ствара сега во Вардар и треба време, нормално, за се треба време, така и за една екипа. Долго време беше во странство, во Белгија, ти недостасува ли тој живот надвор од Македонија? Па фудбалски да, меѓутоа надвор од фудбалот не ми недостасува, искрено. Таму немаше слободното време, не го поменувавме надвор како тука, да со пријатели, другари на кафе, по кафеани, по ресторани, на вечера. Таму беше многу затворен. Нормално сите нема да кажам, но ако кажам дека е таму затворен поинаков, дека нема социјален живот, тоа не ми недостига воопшто. Ми недостига фудбалскиот, да, на полни стадиони, се е спремно, се е под конец, меѓутоа и тука во Вардар е моментално, навистина можам да ги пофалам сите кои што работат во Вардар, се работи професионално и нема да кажам ништо, но ако кажам дека во Вардар ги имам сите исти услови кои што ги имав и во Белгија. Пелистер или Вардар? Па и во двата клуба сум играл и двата клуба за двата клуба навивам. Битолчани веројатно со тага се сеќаваат на оваа сезона која што ја испративме во фудбалската лига. Битола ќе нема прво лигаш од наредната сезона. Пелистер е веројатно во најтешката ситуација во својата историја. Како пранешен фудбалер, како дете на Пелистер, веројатно тоа боли. Да, нормално дека ме боли. Јас кажав, значи во секој клуб кај што сум играл, носам емоции и нормално дека на некој начин тие клубови ми се драги, посебно Пелистер, а со таму изникнав и таму ми беа моите први почетоци. Жално е за еден таков град и такви навивачи, и таков стадион и фудбалски град да нема прва лига. За таков стадион жално. Се согласен. Добро, сега почнува да се прави пополека, меѓутоа се надам дека во следната сезона ќе влезат во прва лига и Пелистер ќе има стабилен прволигаш. Која е твојата прогноза за 14 јуни во Жилина, Словачка Македонија? Па мојата прогноза е 0-0 или 1-1. Знаеш дека статистички против Словаците стоиме многу тешко. Знам, само ти еден нерешен резултат во 6 одиграни надпревари. Па еве, нека биде вториот нерешен. Нека биде. 14 јуни ја водриме Македонија во Жилина против Словачка. Томе, ти благодарам што беше гостин во недела попладне. Новак Джокович или Вавринка? Новак Джокович. 6-4 во првиот сет, 3-2 за Вавринка на сервис на Джокович во вториот сет. Ние сме во недела попладне, вие сте во живо со АЛФА.